Продолжуваме понатаму за сите оние кои што малку подоцна не се придруживте со нашите гости ова утро. Разговаравме на многу интересни теми, па еве и во продолжение верувам дека така ќе биде. Руберт, каде застанавме? Мислам дека коментиравме во однос со Александар и сите она кое што е за гласањето. И да, дека треба нели за пензионерите. И за пензионерите во државата, колку всушност, ете Наташа си го кажа своето мислење дека треба да им се зголеми све што би направила она доколку вакво, но она кое што е главно, еков се дека сепак ќе си излезете, ќе го искористите вашиот глас. Докторка, вие ќе излезете. Обавезно. Нагласање јас обавезно. Значи независно секогаш сум искачала од 18 години до ден денеска, значи до секој избор. И сум гледала да бидам во државата. Сметам дека е тоа одговорност на секој еден од нас. Не се гради држава по Фейсбук. Со став, со застапување на тој став, без демагогија, без лицемерија, так. Сам со себе, се прави есап во главата, се гледаат своите интереси, се согледуваат можностите, се согледува еднината, опциите и се носи одлука сам со себе. И сметам дека секој еден од најмлад до најстар мора тоа да го направи. Нема тука се разочарале од едни, се разочарале друг. Сигурно не е така едноставно. Зар има некој политичар или кој е на сцената да ја води државата, на некоја функција, која што е функција, не сака да обезбеди за своето граѓанство максимумот. Нема, или не верувам дека успех. Таков. Да, или да нема успех. Не е така едноставно, знаете. И преска зборувавме за професионализам. Тој мора да се одржува. Затоа што никош ќе кажете нешто, па не можете едноставно, не може да се исполни. Нема услов, нема капацитет. Да, многу влијанија. Многу игри. Да зборуваме само од позитивната страна. Ево како лекар да кажам. Да. Јас имате никош ќе кажете, не се секире, се ќе биде во ред за 5 дена, ама не е така никош, никош се свртуваат, па не е 5-10 дена е. Па не е баш така глатко како по книга, знае да се искомплицира. Значи треба се навистина се е процес некој. Процес е, се разбира и ние и од најмлади децата треба да ги учиме на одговорност и на проценка. Се треба да знаете како да го процените. И треба да се менаджира. Скалата на критериуми мора секоја дете од мали нозе да ја научи прво оно што е негова обврска и одговорност, па после да се внесе во приказната што треба да се очекува од него, па после, кој ќе порасне веќе, сам да го согледува и обштеството и сите движења и околу него. А и ништо нема лесно. Ништо нема лесно. Некои работи им треба помалку време, за некои работи треба повеќе време. И секој со късметот, знаете како јас, низ мојот живот, ништо лесно не стигна. Ништо лесно не се случи. Може имате во семејството некој од, од медицината? Да, мајка ми беше професор на стоматолошки факултет. Е, може и од низа ми е баксузот. Сеја ќе ви кажам она како, сеја ќе ви кажам како она не воспитуваше. Ти речам јас, дека ќе се жалиш за нешто колко е тешко или како ете некој нешто кажал, па или што барале. И она мене вака ми викаше. Ако не ги изгазиш трњата по патот, нема да можеш да се насладиш на успехот. Викам, види биле работа. Како тоа? Знаеш како? Јас цел живот, за се што сум правила, значи, на вистина, максимумот трњата, значи, да се проодно, да се... Е, тогаш ќе стигне вистина, задоволството е големо, ама да ви кажам, тие трњата буцкаат многу по патот. Така да... за се треба време и трпение и истрајност за да направите. Александар, колку е трновит патот во вашата професија? Многу предизвици. Сепак кога го носиш една тежина во однос на па многу родител кој што е во однос од да, по тоа прашање во врска со татко ми, да, а и без тоа мислам дека има луѓе кои што ги познавам кои што немаат нели родители во глумата, не се колеги со своите родители. Да. Им е исто доста многу тешко. Зошто? Поради баш тие политички некои релации на луѓето и некои игри кои што ние се во позадина не ги ни знаеме. Ти си као си мислиш дека светот функционира така, дека е розов, у ствари не е толку розов. И, за жал,
суетата или егото на постарите актери? Знаеш, постарите колеги, дали е сега тоа... Се уште сакат некако рибалство, да... чуцува, сакат помајте... Не чувствам рибалство, него се гледа тоа дека, например, нели... не си под некоја, да речем, ајде закрила или mm-hmm. да те земат како постари колеги и да речат, дете, вака или така. Вака да. И вака. Мислам, тоа сигурно сте го имале вие тоа како пример, кога се чудите како некој постар доктор да ти објасни пар цаки каде што он понатаму ќе оди во пензија. Така, ќе оди во пензија. Наместо да го остави тоа нешто на младите, да ни дадат еден ветар вака во грбот од позади да речат, Ајде. Само да се подсетат дека некогаш они биле млади да. И дека некој на нив тоа им го правил доволно. Нели? За да не бидеме ние како угнетени некој сега кога доаѓаш на работа, па со грб страв. Да, мислам не дека нешто кај нас некој не малтретира на работа или нешто општо. Така да едно чувство дека во енергија во индустријата повеќе да. Како што е со пензионерите случај, така и во индустријата кај нас. Во глумата повеќето се постарите глумци уште не сме доедени на ред, нели? Сам кој ќе видиш се смешно казав, не е видно што и каде, ама имаш постари колеги кои што во некој епизоди или негде ка сери глумат млади луѓе. Мислам, друже, у редо, избричен си денеска, више брада има, се гледа, ни шминка не ти помага, ни бутур. Така да, има луѓе за тоа да го прават, има улоги и за тебе, така, има и за нас. Има за секого место. Има за секого, ама не, знаеш, тоа мислам дека е најголем проблем, дефинитивно. Не се дава доволно простор. Не се дава, мислам, просторот не ни е одстапен како младичи вака на реално на сцената. Секој еснав се учи. Секој сте случај. Тоа сега сакам да прашам, колку ете во медицината докторите споделувале. Да слушам, ако школата не се продолжи, Джабе сте ја научили. И не сте ја предале на некој што оди. Значи, јас сега далеко тоа дека сум престарена. Меѓутоа сум меѓу најстарите колеги на клиниката. Така фидбек, направо 25 години наназад. Иако јас одбрав да работам нешто што никој не сакаше, нели, у тоа време беше така. И сум навистина многу макотрпен пат, многу трња, изгазив не сама, може би на клиниката долго време сама, имав сапорт од една екипа на млади луѓе кои се спои и изгради денеска организација на која сум денеска многу горда, тоа е Хера. Така. Заедно, на вистина, многу, многу трновит пат. Денеска, која сум јас во една друга функција и на една друга позиција на клиниката, тимот со кој јас работам, а конечно имам тим, тоа беше најголемата главоболка, беше се создаде тимот. Така. Другите се чуваа од луѓето кои оде, јас плачев да создадам тим. Значи плачев. Додека не станав директор, јас немав прилика да се создадам тим, сакате верувате, сакате не. Денеска имам тим. Прекрасни професионалци, прекрасни луѓе, пожелба. Значи тоа треба да го сакаш да го работиш. Да. Нема тука. Мора. Да, тоа специфично. Директиви тука не работат. Не можеш да го дадете максимумот за ништо кога не сакате да работите. И тоа треба се прифати така. Јас имам колешка, специјалист, инфектолог, Билјана Петревска. Имам двајца помлади колеги, доктор Веле и доктор Елена. Имам психолог, социјален работник и две медицински сестри, оделинска и амбуланка, која работиме заедно. И, да, нашата работа е малце по-специфична и другачи организирана, но, што велам, јас сум сега најстара таму. И викам, джабе, јас ништо сум направила. Джабе, ништо не сум направила. Ако со моето заминување и за дај Боже и за не дај Боже, на било која да е причината, така. Ова застане. Ништо не сум постигнала. Колку и да сега сум пофалена, да. Демек нешто многу ако вашето дело и она не се ништо. Продолжи. Ако вие ова патече јас што сум го изгазила, не го направите писта, јас ништо не сум направила. Вас ви е сега многу полесно, нема дискусија. Ама работа ве чека сериозна. Што сум знаела, јас во главном сум ве научила. Сега идеме да градиме заедно. Нашето е се учи секој ден. Така. Нема друг избор. Тоа е проблематиката, нели, со која се бавиме. Ако имаме услови и разбирање сега и во здравствената политика, и во општеството, и на институцијата. Ако сме успеале да изградиме ова што сме изградиле одел, сме изградиле амбуланта наша, сме изградиле советувалиште, сме изградиле систем. Сме изградиле. Диагностика сме донеле, лекови сме донеле.
имаме организација на пациенти, имаме организација која е support за превенцијата. Топ. Сега учење. Светот што сум го запознала, сите го знаете и го познавате и го комуницирате. Сега ќе одиме по патот. Ти ке работиш тоа. Сакаме така. Одиме. И сега, кога се влечеме еден со друг и се помагаме, јас ми се јавија тие, знаеш тие. Од за тоа и тоа истражување ни требаат податоци. Се за тоа истражување сите собираме податоци така. Да се направи. Еден е носител на таа приказна. Тоа е еден колега. Небитно. Помлад, постар, небитно. Само така. Се изградува. Така. Само така се запаметува дека Милена Стеванович направила. Не ова само ширината за обтестото. И може би и малце себично и лично. Сакам да ме запамтат дека сум направила добро. Вака ќе те запамтат. Тоа е добро. Разбирате? Да, вака ќе те запамтат дека си направила добро. И ќе научат дека за да те запамтат и тебе, како наредна генерација, ти мораш наредната да ја создадеш и да ја дадеш прилика да се изгради во вистински професионалец. И не можам да разберам. На вистина. Не може би мене млад колега нешто да ми земе или да ми биде конкуренција. Како? Да. Па тоа исто го зборуваме сега со Александар, кој што сакаше тој да го каже. Да ми биде конкуренција млад колега? Да. Мене ми е задоволство. Доволно е што 25 години работен стаж нема. Ништо друго. Само тоа не може да го стигне. Постар колега, мислам, како да... И ти, младица, само... Некој ќе се задоволни да го чушнеш вака за ушко, ало, каде? Не иде така. Тоа е потребно. Ало, дечко, застане. Не разбирате? Како да не, апропо вашиот муабет, наш пријател на Канал 5 и на Здрава Македонија, Владо Урошович, кој што е еден познат наш писател и навистина има извонредни дела и се уште добива награди за сето она кое што го пишува, при неговиот разговор токму тоа го кажува. Дека он во текот на денот, негов ритуал е шетањето, спортот и разговор со младите. Оттаму и ден денеска на 80-ти кусур години добива толку инспирација да се којдневно пишува по 8 часа. Браво. А може да се пофалиме кога да се надоврзам на разговорот на докторката дека создаваме дие одлични актери? Да, како не, мислам, кај нас... Тоа управо е моментот дека ние всушност имаме толку млади талентирани луѓе кои што немаат прилика каде да го покажат својот талент. Точно. Знаеш, јас имам ме праша како едно прашање талент или среќа, среќа да имаш каде да го покажеш талентот. Значи ти требаат и двете работи. Пошто џабе ти е талентот ако немаш каде да го покажеш. Каде да го покажеш? Времето ти поминува. Тоа што сум можел да го направам пред 3 години во театарот, не дека не можам сега да го направам. Меѓутоа може да се исчешам с глоб сега. Нели? Со годините еднаш во секоја година се поише и повеше, ти доаѓаш полесно и до повреди, не можеш да го дадеш максимумот, нели? Можеш ти секогаш да бидеш во класичната представа да глумиш така, сакам да имаме да биде мюзикл да така како жанровски збориме, да се пробаш во повеќе сфери, да не е тоа само нели се излагов на сцена да глумиме текстот и нели модерниот современиот театар трпи многу веќе промени, не е она класична. Тоа сакам да кажам, порано представите некако беа ајде да кажеме постатични, меѓутоа сега во поновиот театар има доста акција и од актерите, тоа колку треба да бидете спремни. Ние го ги пратиме исто европските трендови многу време веќе со театрите наши и сите други што се независни театри во Македонија, нели правиме по-алтернативни пристапи имаме кон театри, кон представите. Така да сега е многу битно да се спремен исто како актер за да можеш ти да го издржиш сето тоа, нели? Не е сега тоа како влегов ја тука на сцена се прошетав, кажав тука нешто текст, малце солзи, шуга трет сози, ред мрсоли и денак завршена работа. Не е тоа, мислам тоа на крајот од денот е и многу лесна работа. Да намамиш некого, мислам да или да испровоцираш да солзи кај публиката со твоите реплики. Или па смејата е потешко дури ама искрено, нака бесно ние нели глупирање, керефеки, зошто да не се пробаме? Кореодрами има многу, мислам, кои што, нели, ми имаме многу работи кои што треба да ги пробаме, не е само во театарот една работа, нели, има така. Многу повеќе работи. Потешко е да ги насмееш луѓето? Па, искрено, мене ако ме прашуваш, да, мислам дека е потешко да ги насмееш луѓето, онака вистински да им остане, нели, таа ведрината. Многу е потешко, знаеш зошто? Затоа што денеска многу полесно јас и ти да се расплачаме на тема, пошуваме 200.000 теми на кои што можеме да збориме дека е тешко.
Да. Ама се повеќе и помалку теми останаа на кои што можеме ние да се насмееме. Вистински. Mm-hmm. Знаеш, барем од тој аспект така го гледам. Ние можеме секогаш во театар, нели, ќе дојде публиката денеска, се дошол нервозен ти е денот. Си имал пациент некој на вакво шо не било баш добро, ова, ке те подсети. Попат нешто ке видиш, ке слушнеш. Фамилиарно ке слушнеш нешо, таму ке кажат некој мама, тато, баба, нешо, тебе, тие зборчиња кај нас, нели, најчесто тоа мама, тато, знаеш, може да предизвика лавина емоции, поготово ако некој ги изгубил своите родители, нели, ги нема. Но, а многу е тешко да седнеш некој и вистински да насмееш, а да не е тоа, нели, ај сега на телевизија смеја да не биде тоа цовки. Да не биде тоа цовки. Да не биде цовки, да не влагам ја сега тука па да го сопнам партнерот или да го удрам физички контакт. Знаеш, да го насмееш, бас со суштината што сакаш тоа да го кажеш. Тоа затоа е многу потешко. И дали, да веруваш во тоа, да. Дали тогаш може би те размислуваш за некој стендап или самостојно нешто да направиш, на некоја одредена тема да се... Да. Да, многу време тоа го размислувам искрено, ама никако, дали немам храброст доволно, дали се плашам може би од тоа дека ќе бидам осуден, ама нека осуден или ќе те каменуваат, него дали се плашам, тука највише може би се плашам од големината на стариот што има направено на татко ми, пошо во глумата може да го јадам. Ама сеја во стендап комедија. Во Скопје или не во Скопје? Мислам дека во Скопје, после му малко ми се јави, ќе ми дзвонам, тато се шалам, се шалам. Се прави фрајер на телевизија. Нека, не. Јас мислам дека треба да се пробаш. Знаеш како, 10 години... По однос на оно што го гледам на социјалните мрежи, кое што го правиш и се, сепак тебе сцената не ти е страна. Не, тука не ми е. Ветар во грбот ке ти биде мене, не се секире. Сите публиката ке те потурнеме. Значи, еве, ќе ве поканам кога ќе биде првиот мој стендап. Планирам до крајот на летото да направам нешто такво, искрено, заради тоа што сакам да се пробам. Ама се чувствувате во воздух? Искуството... Ја не те прашам, ама гледаш ме во воздух? Да, искуството, например, до сега во театар што го собрав, ми е супер. Ете сега, тоа, сакам да соберам и други искуства. На филм, на овакво, за жал, кај нас не се снимаат многу филмови, так. Кога се снимаат филмови, тука е, како да ти кажам, тоа е, е, ај да те видиме. И идаш на кастинг и се као, многу театарски глумиш. Извини, друже, 10 години театар глумам, како да глумам? Башка, извини, па тебе ни филмот не ти е филмски, па што да правиме? Тебе филмот е за ниг да гаманик. Чекай, а тоа разлика помеѓу филмска глума и театарска глума? Може, што е разликата? Па види, тоа во начинот на кој што ги... во експресијата на лицето и да речеме во температурата со која што играш. Нели во театар кога си, имаш луѓе што те гледаат во десетиот ред. Така. И да речеме би требало да викнеш малце повеќе доколку и да направиш гримаса, нели, за да можат и тие да те гледаат. Може и во прв ред да е тој глув и така тоа слеп, па да не... треба да бидат експресиите појаки. Треба да бидат појаки. По-драматични. Се е многу по, се е многу по, нели, се е многу како по-нацртано да речеме. Со тоа што не се слагам. Тоа е некоја стар пристап во театарот, нели, они, добар ден, деве, кажи добар ден, нормално, ја ти кога се видовме са Бајлјани, ти реков, здраво! И ти реков, здраво, како си? Добар ли ти? Добар си, шо бреш, нели? Тоа е многу нормално, нели, многу природна работа. И сега, например, кога ме снима, нели, камерава, имам бубица, па не треба да мрдаш, имаш крупен план, имаш широк план. Па, многу е лесно во филмот, имаш неколку пати повторување, па ако е добро, го взимаат најдобриот кадар. А во театар шо? Нема најдобар кадар. Имаш најдобар и најлош ден. Ја денеска сум дошол, например, на работа, тотален распад систем ми е во главата, не знам од кај да почнам, дали сметки сум платил, дали ова, дали кредитот, дали телефонот, дали куќето е прошетано, дали дома е вакво, и треба да си тука. Здраво, да. Се е окей, не е ништо лошо. Затоа мислам дека е многу потежок пристап и формат театарот, неголи филмот. Ама филмот е многу потежок во смислов на организација, камери, да. Монтажа, такви ствари, звук, после тоа постпродукција, тесте глупости. Абсолютно. Нема никаква разлика, знаеш која ќе ни кажа таква нешто, е, ама они театарски глумци се за на филм, нема да вакво. За мене тоа ми е многу глупаво, не знам. Нема поента. Нема поента, да. Нема поента. Роберт, ќе погледнеме ли некоја фотографија од Александар? Ајде. Јаму ште.
Да, некој. Ова ми е пишано со Игор Джамбазов у Драмски. Ова кој е? Така ми е пишано. Да? На Инстаграм така ми е пишано со Игор Джамбазов у Драмски. Па знаеш, многу луѓето често ме прашува. Не, не се личите. Не, и ме викаат како. Ова како, Роки го имитирате ова? Знаеш како, знаеш чиф сина овој? И сега ја очекувам вака. Знаеш, човеков да не знае, и ако не знае, обично викам, не, Игор Джамбазов. Браво. Ова се. Добро. Оде понатаму. Многу сме убави, фала многу. Да, видо прешо, видо. А, ова е со под младокот. Ова е со под младокот, овдека сме во... Овдека сме прв пат, замислете, сите четворица на викенд, само ние, мажите, Михајловски. Да. Ова е... Михајловски фемили. Да. Тука фали the gang, да, the gang, да, да речеме тука фали и Чичко ми. Али ајде во следна прилика и него би го земале. Ова каде? Ова е во Струмица. Струмица? Да, во Струмица, а и следен пат ќе се го земеме Чичко ми, тоа е братот на татко ми, да Боби. Да се го земе. Се земеме, мислам така ќе бидеме фамили, така ќе бидеме целосно комплетни. Да, комплетни, да. Од сите генерации. Да. Супер. Овдека сум пишан пред брак и послен брак. Ова ти е пред брак која си онака фитка, а и послен онака која ќе се ојгани. Десно си послен брак? Да, десно си послен брак. И со маска да не збориш многу. Со маска да не збориш многу. Тоа беше у ковидот, мислам дека. И да, мислам, добро ме ранеше жена ми еден период. Значи, на левата фотографија, кај што е левата фотографија со телефонот. Да. Значи, како Тони оригинал да гледа. Да, оригинал. Скроз. Да. Скрос. Во само можам да кажам, татко ми никад немал такво добро рамо. Реално и трицепсот ми е многу. Дефинитивно, ке ти се јавило, левицијата мисли му ја. Ле, мајко мила, ова е луѓе од настапот од со Тино, во театар комедија. Тино и Гоги, двајца другари мои, кои што решија да прават рап албум, се собравме неколку луѓе и правевме... Се зафркавме, просто едноставно креиравме нешто да остане. Да, уживавме. Да, уживавме, да. Да, уживавме. Зашо да не? Па, театарот ми го дозволува тоа. Така е. И овдека су мене да... Ова е од Чикаго. Ова е од Чикаго. Наташа Поплавска режираше Чикаго. Тука на Зафирчев малце, се личиш? Пфу, ова никога ми го не окажа. Ке му сеам Зафирчев, Зафирчев. Овдека одам на Штули. И тука е што све не направи во оваа представа, исто изгинавме. Така, машки, што би се рекло. Ја ми се фала ден дека. Не, ова од ничија земја. Еве си тука војник, она што сакаш едно време да бидеш војник. Да, затоа ми е многу драга представата ничија земја, заради тоа што така, некако може да се поистоветувам со таа желба што сакав да бидам војник. Меѓутоа, од друга страна, темата е многу, многу емотивна и тешка. Остави доста големи траги во мене, искрено. Тоа време во кое што не сум ни живеал, ама изгледав многу документарци. Истражував доста за таа тема, бидејќи... Да се внесеш потребно тоа. Па како, види се, вера, како еден дечко кој што има, да речеме, пред 5 години таму или 25 години, како ќе изиграш дечко на 19 години кој што е во војна? Да. Мислам, јас никогаш не сум бил во војна. Немам такво искуство, ме разбираш? И да немаш никогаш. И никогаш не би сакал никој да го има тоа, нели? Така. И мораш да истражуваш. Тоа е на пример наша работа исто како глумци, така. Да е до ловите да истражуваме така. Е, одека? Одека сум сега рапер. 15 години. Рапер, може и помал. Вака се носев луѓе од кога знам за себе. Мајка ми се превртуваше цело време, вака, ке, не можам, јас не те родив за да се носиш како вреќа компери. Дотерај се, мамо, еве сум дотеран, тесна панталона, мајца нормална. Син на мајка. Син на мајка. Како профилот. Јас сум син на мајка и татко, исто, ама, е, ова ми е од последното, овакво, и супер. Да. Ова ми е од последното овдека бев. Овој предизвик за кој што кажуваше? Овдека бев во Прилеп и учествував на трејл ран, тоа е планинско трчање, 35 километри. И првпат направив ваков потек самиот за себе. Така. Не се спремав нешто многу, меѓутоа не ни отидов за да се такмичам со другите луѓе, туку отидов да такмичам сам со себе. Така. Да видам дали можам да го изодам и да го истрчам
Пола-пола. Бога ми тоа озбилна работа. Да, и сега само и во неделата исто имаше прекрасна организација на Водна матка. Голем поздрав до дечките, стварно многу ми се допадна. Има направено 45 км трка, 32 и 10 км. Так. Имаше дури и за децата. Тоа многу ми се допаѓа, што се повеќе и повеќе става включуват. Детска трка. Така. Да, секаде во сите организации што ги прават овие за трчање, ставаат и дечиња да учествуваат во нив. Па треба да биде дел од секојдневието и како што каже Наташа, од мален уз да се учат тие некои навики кои што оставаат најнапред нешто сакам најдобро нешто за здравјето. Да ви прочитам после трилеп. Ајде. Најубавата работа што ја добив и уствари што треба еден родител така. Да прави за да направиме здрава младина, така. Пишува за тато. Така, ова е од Матео. Така, за тата. За тато. Да. И ова го добив после прилеп. Многу те сакам, ти си најакиот татко, зашто трча. Те сакам, тато од Матео. И сега, ова Матео, поздрав ми го, до Матео. Си го чуваш, така? Ова го чувам, да, за да. Секогаш. Матео ни беше гостин, да, ни беше гостин. Во минатата сезона, така. Заедно со тебе едно утро. Да, и тоа ми беше, тоа ми е многу голема мотивација. Тоа аз би сакал на сите млади родители да им го кажам ова, или сите идни што ќе бидете. Так. Дека вежбањето пред се е многу битно за да го видат тоа вашите деца. Mm-hmm. И за да видат дека имаат пред нив човек со здрави навики и утре за утре да земат пример од вас, бидејќи ако немаат добар пример, ќе земат од друго место. Така. И единствената мотивација ми е Матео, так. Зашто го правам ова. И сакам да бидам пример на сите други помлади родители, да речат да, го правам ова од утре, затоа што просто децата заслужуваат здрави и убави родители. Значи, Александар, кажа, убава мисла, тоа на дело. Така, убава мисла со која што можеме да го заокружиме во утрински разговор. Здраво, Македонија, ви благодарам многу што одвоивте време, што ни бевте гости и верувам дека ќе се видиме во некоја наредна прилика. Се надавам, искрено супер. Фала, супер. Фала многу. Да искористиме ваа кујна во една наредна. Да, да, се слагам. Не заборавам јас. Ја сакам со истите женски да бидам гостина. Да го арена. Да, се гледаме. Почитувани, одиме понатаму со нашата програма. Останете со нас.